Со полевање вода на гробовите на своите блиски, без палење свеќи и без раздавање, верниците денеска го одбележаа третиот ден од Горешници, или празник уште познат како Огнена Марија. Огнена Марија е празник посветен на светата маченичка Марина, која е заштитничка од пожари, високи температури и болести. Според црковниот календар, таа се слави на 30 јули, а кај народот празникот има силна символика поврзана со огнот и заштитата од природните несреќи. Според народните верувања, овие три дена, од 28 до 30 јули, се сметаат за едни од најжешките и најопасните во годината. Се вели дека во тие денови огнот сам се пали. На вај ден се оде на гробиште, јас без таму идам, само се носе вода. А свеќи не се палат, запсите работи, ништо, водички. Овај празник за мртвите, жедни за вода да не се. И змиите. И мојот испаѓа како четврти мртва. И змиите. И змие се онеде се и се деш. Тоа е грешно. Пожари беснеат. Младите не знам дали почитуваат, а ние постарите, наследно генерации од баба, од дедо, од тие постарки генерации и ние поштуваме, одеме на гробиште. И така. За многу работи. И се дешаваат 300 случаи, това е. Оди се на гробиште? Оди се на гробиште со ова шума за мртвите, за да е ладно, сенка. Да, вода се полива само и шума се става. Ореол. Не се пале свеќи? Не. Раздава ли? Не се раздава, не. Ја вчера одив. Полива се гробот со вода, преплакува се, остава се вода и се става ореова шума за сенка на мртвите. Да ти кажам, празнува се, Горешници празнува се. Секој празник се празнува. Оди ли се на гробиште? Да, носи се вода. Некои вика свеќи не палат. Свеќи не се палат. Една Марија, така постар, само се даде, наводува се војчка, не да ореш да копаш, не, некаде да води, некаде да води. Вика, само војчка става таму. Добро. Знаете, таму, водичка става. Но во попладневните и вечерните часови граѓаните додаваат дека си одат на имиња, како што велат на овој ден, одат на име кај Марина или Марија. Огнена Марија, да. Празнува се Марија. Да, Огнена Марија има, трети ден има, нели, тие што се Маре Марија, имиња имат, слава. Инаку Огнена Марија е ден кога се молчи, се чисти и се почитува, за душите на блиските, но и за тивката сила на верата.